Добар ден. Почнува новото продолжение од Фактор здравје. Ве поканувам и денеска повторно да бидете со нас. Еве го представувањето на емисијата. Тип 1, тип 2 и гестациски или вроден стекнати диабетес стекнат во текот на бременоста се трите основни типа на ова заболување. Ја споменувам шекерната болест или стручно кажано диабетес мелитус, бидејќи денеска во Фактор здравје во однос на фактите ќе бидеме концентрирани на темата компликации од диабетес. Но претходно сакам да споменам дека во светски рамки и она што е достапно на глобалната мрежа е фактот дека 450 милиони луѓе во светот живеат со оваа болест. Директно од болест диабетес мелитус или од ова заболување, предизвикани се на годишно ниво во светот 1,5 милион смртни случаи. Она што е важно од многуте факти кои што се познати и сакам да ви ги предочам, се два. Првиот, дека диабетес мелитус е болест која што за жал не боли, не дава најчесто симптоми и затоа оние кои што се недиагностицирани или имаат латентен или скриен шекер во крвта и тоа како треба да внимаваат и редовно да го контролираат. Другиот аспект на оваа болест се компликациите за кои што денеска ќе зборуваме и кои што од една страна секако не може да се избегнат, но она што може и треба да се направи е фактот тие да се одложат и нивната појава да се појави во подоцнежниот тек на болеста. Затоа денеска ќе ви дадеме аспекти кон оваа тема, а по овие информации ќе ви го представам и гостинот. Од своето богато клиничко и научно искуство, денеска факти во Фактор здравје преку темата компликации од диабетес мелитус ќе ви предочиме преку разговорот со доктор на медицински науки, доктор Танер Хасан, субспециалист ендокринолог, раководител на одделот за ендокринологија во јавната здравствена установа Градска општа болница 8 септември од Скопје. Доктор Хасан, добар ден, добро дојдовте повторно. Како сте и што има ново, би рекол кај вас? Добар ден, добро ве најдов. Ви благодарам. Добре, сега си продолжуваме со работа, тековните работи после пандемијата, пак си почнавме со нашеве рутински работи. Да, ви благодарам за гостувањето и она што денеска ќе го споделите како научни и преце клинички факти од вашето искуство. Предлагам да ги видиме блокот реклами и пауза по која што и вас ќе ве поканам да бидете директно денеска дел од Фактор здравје. Ви благодарам што ќе бидете денеска повторно докрај со нас во Фактор здравје, а ние ќе ве почестиме повторно ќе споменам со споменатата тема компликации од диабетес мелитус, тема кон која што и вие од овој момент активно можете да учествувате преку ваши јавувања на 609-1925 и 609-1924. Доктор на медицински науки, доктор Танер Хасан, субспециалист ендокринолог, е ваш и мој гостин во студиото на Фактор здравје. Доктор Хасан, бидејќи за диабетесот, би рекол дека и јас можам цела емисија да наполнам со факти кои што се познати и секако интересни, но сепак вие сте стручната страна која што работи и ги третира овие пациенти. Ке бидам директен и ке ве прашам, кои се најчестите компликации од диабетес мелитус? Најчестите компликации на диабетесот можеме да ги поделиме на микроваскуларни и макроваскуларни, односно на крвните садови најчесто, на тоа оштетува, пошто ова е хронична болест и со текот на времето знае да провоцира различни компликации. Меѓу нив најчестите и што има најголема смртност се макроваскуларните компликации, а тоа е кардиоваскуларните компликации на срце, компликации на крвните садови, на аортата, атеросклероза може да провоцира. И така да и смртноста е најчесто околу 90% од кардиоваскуларните болести. А исто така можеме да наброиме и мозочните удари, исто така влегуваат во овие макроваскуларни компликации и тие се многу чести кај овие пациенти. Посебно кај тие пациенти што имаат подолго време со диагностициран диабетес тип 2, во просек околу 10-15 години е во просек сите пациенти што имаат диабетес, голем дел од нив имаат и вакви компликации, биле да се тие по-ризични или помалку ризични компликации, меѓутоа се стварно сериозни компликации. Од друга страна има и микроваскуларни, тие малку почесто ги гледаме малку во подолг временски период, околу 15-20 години со диабетес тие пациенти што се, кај нив може да се среќава компликации од видот на микроваскуларни што рековме, тоа се нефропатиите, бубрежните заболувања како последица од нерегулираната гликемија, односно неконтролираниот диабетес. Исто така има ретинопати, проблемите со очното дно,
на крвните садови на очното дно, исто така и невропати, пореметување на периферните нерви, што се хранат од ситни крвни садови. И таму продолжува тој процес еднаш кога започнува, веќе хронично, постепено и се влошува и продолжува целиот живот на пациентот. Значи, процесот е доживотна и затоа треба многу добро да се внимава, да се води сметка за овие компликации, да се направат чести контроли кај пациентиве и тие контроли веќе сите водичи во светот за диабетес тие препорачуваат кога, како треба и што треба да се направи кога доаѓа пациентот на контрола. Да, имаме јавување, но само претходно уште едно прашање, бидејќи ги споменав трите типа на диабетес, овие компликации претпоставувам според бројноста најчести се кај тип 2, односно кај оној кој што е стекнат диабетес во текот на животот, претпоставувам. Да, благодарам, да го вклучиме првото јавување. Добар ден. Добро дојдовте, господјо. Кој е вашето прашање? Поздрав до докторот и до водителот. Благодарам. Да го прашам докторот, како е со термини, бидејќи јас сум за контрола, ке докторот дали има? Добро, благодарам за вашиот интерес. Пријатен ден. Ова е техничко прашање, но сепак... Има термини, веќе може секој месец до 10-ти, 10-ти на истиот месец за календарскиот ден. Можеме за следниот месец да дадеме и даваме. Ние цело време отвараме термини, тоа може автоматичен доктор да си проверат. Значи, отзад утре веќе јули може да се букира, до 10-ти на овој да месец закаже, има да. Термини за август. Да. Кажавте, доктор Хасан, дека компликациите се неминовни. Дали тоа значи дека причината за компликација од една страна е она што е недисциплина, би рекол, или неслушање на советите од страна на пациентите, или од друга страна може компликациите да ги предизвикаат и самите лекови, односно инсулините, дали се тие таблетарни или со боцкање, кои што ги примаат овие пациенти? Да, најчесто компликациите се од недобро контролираниот диабетес, односно високите вредности на гликемија, пошто сите клетки, знаеме во организмот, тие имаат и една меморија и памтат во колку временски период е регулиран шекерот или не е регулиран и за колку долг период се работи и затоа треба што побрзо да се реагира кај пациентот, да се почне со терапија и да се регулира и страната, начинот на живењето на пациентот, што побрзо да се регулира гликемијата, односно диабетесот, да биде под контрола. Затоа кај овие пациенти ние одма препорачуваме да се почне со терапија. Бидејќи ако не се почне со терапија, може да има и фатални последици кај овие пациенти. Дел од нив може да дојдат директно и со, како што е кај тип 1 диабетес, многу често имаме, без да се диагностицира, може да дојде во болница пациентот со компликација, односно со акутни компликација, тие се диабетична кетоацидоза, и тек тогаш да се постави диагноза дека се работи за тип 1 диабетес. Исто така и за во тип 2 диабетесот имаме хиперосмоларни состојби, кај што пациентот не знае дека има диабетес, доаѓа со високи вредности, а меѓувреме ретроградно он веќе развивал и компликации од диабетесот. Тоа е многу често кај пациентиве со тип 2 диабетес и многу често имаме такви пациенти што доаѓаат и кај дел од нив од тие пациентиве имаме веќе и на самата диагноза диагностицирани и компликации од. Значи две диагнози да, на некој две начин, диагнози да. Заедно. Во однос на лековите, сега во поново време имаме нови лекови, кои што се многу квалитетни и многу добро реагираат и сите студии покажаат голем успех во врска со тие лекови, било да е тоа наменето само за диабетесот или сега имаме и понови лекови што се наменети не само за диабетес, туку и за обезноста заедно со диабетесот. Пошто знаеме и обезноста представува ризик фактор и тоа е еден од најголемите ризик фактори за диабетес. Да, благодарам. Уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте и вие, господјо. Кој е вашето прашање? Благодарам. Молам. Еве, јас сам поставен до доктор, едно прашање до доктор. Јас да. Сум медицинско лице и многу го потиквам доктор. Како се на љубави за неговата трудност, познавајќи го се на љубави зборот. Благодариме. Да. Јас по 3 години сум оперирана од тироидната жлеза ми извадена. И хормоните нормално си ги контролирам, а сега во последно време нешто постат многу да слабеам. И на крај си сам сети да направам еден нормален гликоза со реланс тест. Забележив се гликемија на главно ми е 4,7. 3 месецни од КБ1 ми е 4,3. А после 2 сати,
од пиењето на гликозата ми е 9,8. Добро. И сега моето прашање. За како шеќе се работи? За латентен ли, за диабетес или преддиабетес? Моето прашање е за како шеќе се работи и дали да примам терапија? Благодарам за вашиот интерес, господјо. Да, благодарам и ќе добиете одговор. Дека се работи за предиабетес, има посебно фокусирано е на постбрандиалната гликемија покачена и затоа ние препорачуваме да се мери секогаш кога се мери гликемија да се мери и на гладно и после оброк, а тоа е 2 сати после оброк, пошто некојаш испуштуваме може подолго време пациентот да има нормални вредности на гликемија на гладно, а после оброк постбрандиалната гликемија да е висока. И затоа треба и двете гликемии да се мерат паралелно. Тука се работи за предиабетес. Пациентот првенствено треба да внимава на исраната, на начинот на живење, да се зголеми малку физичката активност. И како прва линија препорачуваме метформин. Тоа е малку за превенција, да не се развива болеста или да нема понатаму повисоки гликемии. Меѓутоа, сепак кажувам, првенствено е начинот на живењето и исраната да се среди. Да, и веќе кога го споменавте начинот на живење и оние навики кои што ги имаат лицата со диабетес мелитус, дали еве штетните навики од типот на пушењето, цигари, алкохолот, недоволната физичка активност ги забрзува овие процеси на компликации кои што може да се јават? Сигурно да, забрзува компликации, посебно ако се пушачи, пациентиве и истовремено ако нема физичка активност, веќе многу интензивно се препорачува да се зголеми физичката активност, пошто знаеме дека при физичка активност се намалува инсулинската резистенција и инсулинот, самиот инсулин многу поефикасно делува на и на гликемијата. И затоа најмалку препорачуваме дневно да имаат околу 5 до 10 илјади чекори пациентиве, а тоа во прилика изнесува околу 4-5 километри во текот на денот. Тоа е идеално што треба секој пациент што има, без разлика дали има диабетес или нема, али и тие што има диабетес посебно за нив е многу важно. Да, ви благодарам и за овој аспект на одговорот. Уште едно јавување не чека на линија. Добар ден. Добро дојдовте и вие. Кој е вашето прашање? Моето прашање не е поврзано со диабетот, така да го прашам докторот. Што значи е минимално покачен пролактин кај машката популација? Добро. Што значи покачен пролактин? Ако може да се каже? Да. И до каде може да бидат вредностите, кај и мажите? Добро. Ви благодарам, пријатен. Ви благодарам, пријатен ден и за вас. Пролактинот е стрес хормон, првенствено тоа да кажеме, и секаков стрес, било да е тоа физички, психолошки или други стресови, тие може да провоцираат покачување, али лесно покачување на пролактинот. Исто така, делот лековите може да провоцираат покачување на лекови, како што се некои антидепресиви, психостатици, такви лекови, тие многу често прават да имаат пациентиве високи вредности на пролактинот. Исто така, пациентиве што одат, младиве посебно доаѓаат на фитнес, на што имаат физичка активност и што земаат стероиди, и кај нив треба да се внимава, кај нив пролактинот може да се покачи. И многу ретко, посебно кај мажеве, може да има некое пореметување во хипофизата. Најчеста причина е микроаденомите, тие може да направат. Меѓутоа, кај мажите е тоа многу поретко во споредба со женската популација, кај нив е малку почеста. Не треба да се плаши, треба да се договори, да се направи еден преглед кај ендокринолог и да се види што се причините. Дали е првенствено од хипофизата нешто ендогено или е некој друг надворешен фактор што ги напоменав пред тоа. Да. И пред паузата за реклами, доктор Хасан, што сакам да ве прашам, кога зборуваме за овие компликации, бидејќи диабетесот во основа не дава симптоми и сигнификантна или типична клиничка слика, дали овие компликации може да се почувствуваат, односно дали даваат некоја слика што ќе ги натера еве пациентите да го средат можеби својот живот и штетните навики да ги елиминираат и побараат лекарска помош? Да, за жал овие компликации на почетокот не даваат симптоми и затоа пациентите многу касно доаѓаат на доктор да се консултираат. Обично кога имаат веќе симптоми, веќе е тоа период што е поминато, долг период е тоа, неколку години после почетокот на тие компликации. Ние тие компликации, тие почнуваат да ги чувствуваат неколку години после почетокот, односно тоа е долг процес. Веќе кога ќе имаат компликации, веќе нема враќање назад на тие компликации, тие не се реверзибилни, да, не се, и затоа треба често
многу чести да се направат тие контроли како што треба, редовни контроли, без да имаат компликации пациентите, бидејќи кога ќе почнаат тие компликации веќе биде касно за пациентот. Обично тие доаѓаат со диабетично стопало, може да имаат проблеми со диабетични рани да се отварат во посебно кај стапалата. Исто така може да имаат проблеми со периферните артериски садови кај пациентите и тие може да отварат рани. Mm-hmm. Посебно ако имаат други коморбитети кај овие пациенти, што им пречува да ограничува нивното физичка активност, кај нив многу почести се вакви диабетични рани да се отварат и многу по-лоша прогноза имаат овие пациенти, пошто не се подвижни и имат, не делуваат, и лековите што ги даваме не делуваат многу ефикасно кај овие пациенти. Да, и физичката активност по автоматизам е спречена. Да. Имаме уште јавување на линија. Добар ден. Дали ме слушате? Добар ден уште еднаш. Да, господјо, вие сте. Да, во Фактор Здравје сте директно во програма. Добро дојдовте. Поставете го прашањето. Да го прашам докторот. Дали, секогаш кога... Добар ден? Да. Само намалите го тонот на вашиот телевизор. Добро. Да, хвала ви. Дали вредностите околу 6 ми се движат на Тавајле? Добро, благодарам за вашето прашање и за вашиот интерес. Останете со Фактор Здравје, ќе продолжиме по паузата за реклами. Ви посакувам уште еднаш добре дојде во вториот дел од Фактор Здравје. И натаму сте добро дојдени на 609-1925, односно 609-1924, а темата за која што денеска разговараме во Фактор Здравје е насловена компликација од диабетес мелитус. Подсетувам дека ваши мој гостин во студиото е доктор на медицински науки, доктор Танар Хасан, субспециалист ендокринолог и воедно раководител на одделот за ендокринологија во јавната здравствена установа Градска општа болница 8 септември од Скопје. И пред одговор говориме на господјата која што се јави пред рекламите, имаме уште едно јавување на линија. Добар ден. Ало, зборувате, добар ден. Доколку не сте тука, ќе ве поканам повторно да се јавите. А дали е тоа диабетес или нешто, праша господјата, со вредности, мислам дека 6,6. Околу 6 имаше вредности, да. И просекот, односно 3-месечниот шекер кај пациентката. Тоа се работи за преддиабетес, предходната фаза на диабетесот. И обично овие пациенти во просек, сите студии покажуваат дека во текот на околу 5 години развиваат манифестен тип на диабетес тип 2. И затоа треба уште во тој период да се интервенира кај пациентот, да се почне со прва линија, тоа е метформинот, барем една доза да прими дневно и да се внимава на исраната. Благодарам и за овој одговор и уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Добар ден. Како сте, господи, и кое е вашето прашање? Поздрав до вас. Благодарам. Добро. И наручих метформин од 1000 милиграми. И доктор, така да го прашам, на вечер кога спијам, нозите многу ги мрдам цело време. Што може да биде тоа? Дали ова доволно? Доволно. Благодарам за вашиот интерес. Точнам дека и се викаше синдром на немирни нозе. Немирни нозе, да. Тој синдром може да е и може да е и компликација на микроваскуларни компликации на самиот диабетес кај периферните нерви. Обично овие пациенти повеќе се жалат од трнење на стапалата, на нозете. Меѓутоа, некојаш може и вакви симптоми да дава. Тие, најдобро е да се советува со некој доктор што ја води како за диабетесот и да се направат и испитување, да се види, да се потврди дали се работи за невропатија некоја периферна или е нешто друго, некоја невролошка болест. Да, кажавте дека трите најчести компликации се на периферните нерви, бубрезите и очите, но појавувањата и по оние стручни ваши коментари се добива впечаток дека диабетес мелитус всушност е метаболно или системско заболување кое што може да го тангири или да го допири и засега целиот организам. Прашањето ми е, докторе, колку обезност или дебелината тука игра улога и што е она што треба да се земе во предвид во однос на метаболниот синдром кој што како синдром, нели, еден од петте аспекти го има, да, и токму диабетес мелитус. Да,
обезноста е најглавната компонента на тие пет компоненти што треба. Од тие пет, најмалку три компоненти треба да има пациентот за да се диагностицира за метаболен синдром. Од нив најважната е обезноста. И многу честа е таа појава во светот веќе во подем. Има повеќе пациенти имаме со обезност од колку со диабетес. И затоа веќе се рачунат како болест се води. Не е тоа само фенотипски обезност, туку се рачуна има и посебна диагноза во номенклатурата на болестиве. И така да и обезноста, без разлика дали е паралелно со диабетесот или е само изолиран, само и обезност, треба да се третира. И кај нив првенствено треба да се менува и исраната, начинот на живењето, меѓутоа во поново време веќе имаме нови лекови што се аплицираат субкутано под кожа еднаш дневно или еднаш неделно, веќе имаме нови форми кои што делуваат на апетитот, го намалуваат апетитот кај пациентите и во светот веќе многу се користи, многу често се користи таа терапија, посебно во Соединетите американски држави и во Европа. Знаеме дека во поразвиените земји има многу повеќе обезни луѓе во споредба со руралните региони. Така да, обезноста треба да се третира, пошто е најглавна причина за диабетесот и обично тие пациенти што се обезни, скоро 80-90% од нив на самиот почеток, иако немаат диабетес, со текот на времето ќе развиваат диабетес. Тоа е неисклучително и се развива кај сите пациенти со што се обезни. Исто така и липидниот профил кај овие пациенти е многу битен фактор, пошто тие се многу значајни за кардиоваскуларните болести. Доколку има пациентот заеднички и обезност и зголемени липидни параметри, исто така маснотии и маснотии во крвта, заедно со диабетесот, тоа е многу висок ризик за појава на некоја кардиоваскуларна болест или коронарна болест, да добијат инфаркти, срцеви инфаркти или мозочни инфаркти, кај што треба да се делува со поставување на стентови, односно со интервентна кардиологија. И овие се најчестите причини за смртност на кај овие пациенти. Знаеме дека сите пациенти се диагностицирани со диабетес, тие имаат диабетес, меѓутоа, за жал, умираат од кардиоваскуларни болести. Да, и оној податок кој што на почеток го споменам во однос на бројките, дополнето сега сакам да го сликовито представиме во однос на тоа дека диабетесот е всушност пандемија која што за жал се повеќе и повеќе ги погодува, рековте, не само високо развиените, туку и оние кои што се средно развиени. Да. Во таа насока Кина, Соединетите американски држави, Пакистан, Бангладеш, Египет, Јапонија се во првите, Мексико дополнително и Бразил во првите 10 да, најчести или да, случаи кои што најмногу ги има. Прашањето ми е што е она што од една страна кој ги земеме високо развиените САД и Јапонија, од друга другиве држави на некој начин ги спојува. Каде е тука моментот на спојување? Дали дебелината како фактор или сите овие други четири компоненти кои што го прават тој метаболен синдром? Значи, дебелината е главната компонента, меѓутоа не се исклучува и другите компоненти, и тие се многу чести кај пациентите, меѓутоа причината за дебелина е најчесто е физичката активност и исраната, и дополнително на тоа може да делува и генетската предиспозиција кај пациентите. Меѓутоа, сепак главно е физичката активност и исраната кај овие пациенти и со текот на времето, во поново време веќе знаеме дека сите во целиот свет веќе физичката активност се намалува, иако повеќе здруженија да се провоцира, да се активира популацијата и физички да се поактивни. Активни, да. И посебно брзата исрана, што секојдневно јадеме, фастфуд. И лесната достапност, сигурно, да, на овој тип на храна. Да, и тестенини посебно многу често се користи во секојдневието и тие се еден од главните причини за обезност кај пациентите. И посебно сега треба да внимаваме и кај децата, посебно во адолесцентен период, има доста обезни пациенти, деца, во детска возраст, кај што треба да се реагира уште од тој почеток, на самиот почеток на диагнозата, пошто тие килограми што се стекнати во тој период многу тешко се губат во понатамошниот период. И затоа треба уште во тој период да се делува кај пациентите и да се мотивираат децата да имаат физичка активност и да намалат внес на јаглени идрати и тестенини. Да, благодарам. Повторно имаме јавување. Добар ден. Ало, добар ден. Добро дојдовте и вие, господјо. Да, ве слушаме. Ја сум сголовна многу во врска со врнатите на шекера, кроме така ќе обиши
Добро, благодарам. Тоа ми беше едно од моите следни прашања околу овој нов тераписки модалитет за кој што спомена господјата. Вие споменавте дека го намалува апетитот. Намалува апетитот, делува во центарот за ситоста во мозокот. Истовремено добро делува има на инсулинската секреција, зголемува инсулинска секреција намалува инсулинската резистенција во организмот. Што се однесува до реакцијата, односно дали е ефикасен овој лек или не, сите студии покажуваат дека е ефикасен. Ние обично, меѓутоа треба пак во заграда да кажеме дека има многу малку се тие пациенти, меѓутоа има такви пациенти што не реагираат добро на терапијава. И затоа ние месеци мислам да, дека ја прима. Ние препорачуваме да се продолжи со терапија до 6 месеци. Во тој период треба да изгубат од вкупната телесна тежина 10 до 15%. Ако ги губат тие килограми, значи ефикасно делува лекот кај нив и треба да продолжат со терапија. Меѓутоа, во текот на 6 месеци, ако не губат најмалку 5% до 10% од вкупната телесна тежина, тогаш треба да се прекине со терапија, пошто не е ефикасен кај нив. Меѓутоа, сепак да кажам дека е многу мал дел. Повеќето од пациентите, скоро 80 до 90% имаат намалување на телесна тежина, намалување на гликемија, намалување на липидниот профил, односно на мастите, исто така и на регулирање и на крвниот притисок. Што знаеме, овие лекови делуваат и на крвниот притисок, посебно на систолниот притисок, намалува до... Значи високиот, да, што високиот би се рекол, горниот. Притисок, да, и затоа имаат повеќе параметри, се нормализираат со користење на вакви лекови. Да, благодарам. Подсетувам дека доктор на медицински науки, доктор Танер Хасан, субспециалист ендокринолог, е уште малку гостин денеска во Фактор здравје. Повторно имаме ваши јавувања, ваш интерес. Добар ден. Добар ден, господи, и до вас. Кој е вашето прашање? Интересирава пред 8 години ми открија шеќер. Добро. И пијам глукоформин од 850. Се бави на дорчок по пола и на дорчок по тела, пошто не глуцкувам никогаш. И ми интересира дали треба да ги сменам. Имах, ми открија после пред 8 години 10 шеќер. Случајно ми го открија. Движим се активно, мислим, планинарка сам на 5000 метри, качување 3000, активна сам. И килажа не ми е 55 кила сам. И само интересира, сабеле мед јадам, ме освежи кола јадам, сакам мед да јадам. Добро. Интересира ме доктор да ви смеем, да ви имам сабеле на вазна мед. Добро, благодарам за вашиот интерес и дали имаме уште едно јавување? Добар ден. Доколку не ве поканувам да се јавите, имате уште малку време тоа да го сторите. Кој е вашиот коментар и само она што ме испровоцира од господјата што го спомена, не појадува. Дали е тоа добра навика, еве? Па не е добра навика. Тоа треба овие затоа викаме секогаш првенствено дека, и исраната. Почесто а помалку. Да, почесто барем тие три главни оброци да има и меѓу оброци. Значи обично овие пациенти со диабетес треба да јадат три главни оброци и три ужинки. Значи 5-6 пати на ден помалку да се јаде, за да има време тие калории да ги троши со текот на, во текот на денот. И ако се избегнува да се јаде, односно да се прескокне некој оброк, тогаш и лековите нема да делуваат, не можеме да процениме дали е проблемот кај лекот или во дозата на лекот или во исраната на пациентот, пошто тие треба да одат паралелно и да се да има меѓу нив да има некоја паралелност, да, синергија. Јаде мед спомена, дај ви, да, господјата и да, тоа. Да, јагнени идрати веќе благи работи не препорачуваме. Една лажица може само сабајле, пошто и медот има продукт, шекер. Да. Да. И овошето има шекер. Значи, тоа, посебно во нашиот регион, тоа што јадеме, скоро 80-90% од исраната е со јаглени идрати. Почнувајќи од тестенините, па други работи. Многу има јаглени идрати, а се знае дека јаглените идрати во секојдневните потреби на организмот треба да сочинуваат само 50-60% од тоа што јадеме од исраната. А не доминантно да биде, не тоа. Да биде 90%. И затоа имаме многу обезна популација и не во Македонија. И кај овие пациенти, ако е слаба, препорачуваме да се префрли на инсулинска. Рече барем дека, да, на инсулинска терапија. Нема проблем со...
Да, вишокот на може да се префрли на инсулин, барем една базална доза, еднаш дневно една инсулинска терапија да почне, заедно со таа базална доза на инсулин, преку ден пак да продолжи со таблетарната терапија. Меѓутоа, ќе се редуцира дозата на таблетарната терапија, но е обично така препорачувам и пожелно е тоа и за пациентите, и за нивното здравје е подобро. Благодарам и за овој одговор и повторно имаме јавување. Добар ден. Ало, добар ден. Господја Славица, благодарам што и денеска сте со нас. Да. Значи, толку многу објасни, слушам ги гледачите, но викам мора да се јавим. Ја, да ти кажам, не знам каква сам, например, не се ни мери, ни овој, но тој идам само напред, но овој ми е само има многу дебели, а викат не јадат. Ја, еве, например, имаше еден мој препоставен, вика, тој сакам да ја прашам докторот, никто вика не може да чекаш да ја направиш ручекот, па да се најадеш убаво. Пред ручекот вика нешто вкусни, знаеш да малку глава да народи. И дали е тој точно, ја така си правим, да. Благодарам, господја Славица. Поздрав до сите во Крива Паланка. Имаме уште едно јавување. Добар ден. Добар ден. Кој е вашето прашање, господине? Але, моето прашање, имам, не знам колку години имам, десетина години имам шеќер. И не ми е многу, до 12 и пол, сега го мере. Не, сега го мере. Ми беше 12 и пол, а со месечниот ми е 9,5. И пие апчиња, метрофим, и пиете ми лигар. Добро. Лигар е добро. Сега пија Амолул 2. Добро, кое е сега прашањето? И прашањето ми е, дали е многу висок тромесечниот 9,5 и маснотија имам при. Имате и маснотија, и да. Благодарам за вашиот интерес и за вашите две прашања. Сакате прво господјата Славица или господинот што се јави? Да, господјата го Славица, мислам дека така е подобро да се јаде малку пред ручек, мислам, кажа. Да, спомена. Да. Или дали да им се брани на децата да не јадат пред главниот оброк? Пред главниот оброк, значи ужинки треба, ние препорачуваме по малку ужинки да се јаде, меѓутоа оброкот не треба да се прескокнува, а во оброкот треба да се внимава да има помали количини на јаглени идрати, да има малку повеќе протеини и значи лажицата да игра, да, нешто течно да се јаде. Да, точно. Што би се рекло, што да. Се однесува до вториот гледач, 9, он има више, да, 9,2 има просек, односно гликолизиран емоглобин, висок е таа вредност. Значи тие вредности не треба да надминат над 10, над 7%. И за да има просек од 7%, сите вредности на гликемија треба да бидат од 5 во просек, кажувам, од 5 до 10 милимоли врз литар. И во и плюс тогаш, и маснотии дополнително речи дека има. Маснотии ако има, значи има, он е склон на различни компликации на диабетесот, затоа треба или да ја менува терапијава, да се зголеми нешто или да се додаде инсулинска терапија, а веќе кога имаат пациентиве просек од 10 или повеќе посто, кај нив директно почнуваме со инсулинска. Сите препораки на водичите да се почне со инсулинска терапија, па после тоа со текот на времето ќе се види дали да се редуцира инсулинот или да се намали дозата на оралните ипогликемици. Меѓутоа, ова е висока вредност и таа вредност 12, што кажа на гладно сабајле, е висока. Значи, вредностите на гликемија на гладно не смеат да бидат над 7. Треба да бидат под 7, а гликемиите после оброк треба да бидат до, максимум до 10, меѓутоа пониските вредности се многу подобри. Сигурно. И моето последно прашање, доктор Хасан, се однесува на фактот, бидејќи за диабетес мелитус нема лек, целта е да се контролира, да се менаджира ова заболување и прашањето ми е неисоставно дека секој диабетичар за жал во текот на животот ќе развие компликација. Условно кажано, која е најлесната компликација или најпосакуваната, има ли таква, која што најмалку штети на здравјето? Да. Знам дека сите штетат. Сите компликации се лоши, значи лоша прогноза имаат, меѓутоа обично ние
подобро би било ако имаме можност ако да, бираме да нешто. Ако бираме барем периферните овие диабетични рани што се отварат, пошто тие одма се приметуваат и се над кожата и одма се приметуваат од страна пациентот и затоа има можност побрзо да се третираат тие пациенти во споредба со другите, на пример микроваскуларните, тие не се приметуваат и многу касно ги диагностицираме, а тогаш веќе е касно и задоцната диагноза и многу помала ефикасност има и самата терапија што ќе им дадеме на пациентите. Да. Благодарам и чинам дека последно јавување имаме на линија. Дали сте тука? Добар ден. Ало, добар ден. Ало. Добар ден, господја. Добар ден. Да, заради времето само бидете поздрав, кратки. Поздрав, добар. Поздрав, благодарам. Добро некаје. Благодарам и вам исто. Не сум била диабетичар, а сега тромесечната доза ми е 7, а на стабилизаторна терапија сум од Гуфаш и Реодон. Добро. Кој е прашањето? Прашањето ми е дали може да е нешто пост-ковид симптоми да има од шекирот, пошто никогаш во тело немам имано. Добро. А уме и да падне на 3,7. Mm-hmm. Добро, благодарам. Така че и до 18. И до 18. И би го посоветувала лекарот дали може тоа да е пост-ковид нешто, или да, некој совет да ви даде. Благодарам. Исто и за вас, доктор Хасан, само неколку факти за што треба да завршиме. Да, ковито знаеме дека делува на панкреасот и на инсулинот. Исто има дел од пациентите поскови што развиваат диабетес. Меѓутоа, тоа е транзиторен период од неколку месеци. После тоа се намалува, гликемија се нормализира гликемијата. А што се однесува до вредностите што кажа гледачката, тие вредности се високи вредности, се работи за диабетес што не е регулиран и знаеме дека диагнозата кога се поставува, веќе процесот е започнат пред најмалку 4-5 години. Значи тој процес некој штетување веќе се направи. Не доаѓа за еден ден или за месец дена, туку треба еден долг процес, неколку години да помине за да дојде до вредност околу 6,5-7 да има пациентот, а после тоа многу побрзо може да од седмица да има 17 гликемија, како што каже да 18 имала. Да. А посебно ако имаат варијации на гликемија, тие пациенти кај нив многу повеќе треба да се внимава, тие се многу склони на компликации. Да, ви благодарам доктор Хасан, ви посакувам убаво лето и поздрав до следното видување. Ви благодарам и јас да. За поканата и за можноста. Да, пријатен ден, а благодарам за вашето присуство пред екраните и соработката. Пријатно.